Овдека се сите луѓе, сите пејсажи, сите простори што влегле во мојата поезија и без кои, барем досега, не знам за што би пишувал. Сметам дека детството е најголем акумулатор на сеќавање. Во него, како во еден заборавен ракопис, ги препознаваме податоците за сето подоцнежно, овај, доживување и создавање на поезијата. Секој човек можеби треба да има по едно тајно, по едно скришно место, каде што ќе може непречено да сонува и каде што цел живот ќе му се повторува соништата. Јас ништо не сум напишал што не било барем делумно на овие простори организирано. Ниеден збор не ме повлекол подалеку од овие терени, од овој живот овдека. Секоја мисла била поттикната од некој внатрешен порив што се одлеал како далечен одзив на овие шуми и води. Кај, водена водо, брзаш, подплашена од својата кожа? Под застани да те врзам на рана од скришни ножа. Ти си желна, а јас жеден, страсна усно на моите уста. Те сретнав ко вечен сведен, што ме спои со ширта пуста. Висино од жарје течно, што свадбени нишаш ѕвона, не напушташ, пушташ вечно, а сепак си вечно до нас. Ни починка имаш в стомна, кај преѓата ти се кине, ниту спомени те спомнат, ни минато ти мине. Но кај без тебе, каков силот ќе имаше срце светот, кај би нашол снегот крило и бескрајот нежно лето? Е да, водо, живо сребро, барајќи го в земја, в небе, коренот на твоето стебло, јас не најдов ништо друго, освен тебе, тебе, тебе.